Ой, давай ты, э? Что ты направила, Мари? Что ты направила? Сиги спржила яйца-то. Ау, и то не одно, не две, не три. Четыре яйца си спржила. Растури кучу една. Не, ки умрам, ей, ки умрам. Аман, бре, човеку, аман. Две за тебе, две за мене, нема сама да ги ядам. И што се четири јајца? Како може што се четири јајца? Тоа е цело богатство. Како не сваќаш? Четири јајца, тоа се четири ручеци, четири манџи. О, леле, јајде, јајде да спржиш само едно. Добро, или пак да ги свареше. Да ги свареше, немаше да арчиш масло. А вака ако спржеше само едно, ќе си топкавме од маслото со лепчето и ќе си му поделевме едното јајце и ќе се најадевме. Аман, бре, домакине, аман. Откако сум дојдена во куќава, се сум ненајадена од твојата скржавтина. Аман! Еј, саде ненајадена сум. Е, ај тоа, саде најадење и мислам. Јас си дојдов од пустиромашка куќа, ама... Па мајка и татко никогаш не штедеа на храна. Никогаш. Што имаше, тоа важно беше да се јаде и да се биде најаден. Скржав си, ти нема спас. Не е тоа скржавштина, не, не, не. Тоа е домаќински. Инаку, како јас би бил чорбаджија, ако бев таков како тебе? А? О, ни се смее цело село, море. Срамота, срамота. Слушай. Немој да ме врткаш, немој да ме го врткаш, муабетот. Те знам јас тебе, знам јас како дишеш. Хајде сега да ми кажеш, од каде четири јајца? Ние имаме една кокошка. Од каде се другите три, а? Кажувај. Ама, па, епа, а таа кокошката наша? Денеска ги снесе две взори, две сега. Од каде инаку ќе најдам јас четири јајца, не се наоѓаат напад? О, или не дај Боже, јас да сум ги снесла. А валде е на кокошката, значи таа испадна поголема домаќинка од тебе. Ау, па што не си ја зеде кокошката за жена? Еј, слушај, ако ме доналутиш, да знаеш дека и тоа ќе го сторам. О, Господе Боже, тешко мене со тебе, тешко! И сега што ќе правиме? Како што ќе правиме? Епа, ќе ги јадеме јајцава или ќе ги гледаме? Па ќе ги јадеме? Ајде, е, чекај, чекај. Земи прво од лебот. Ајде. Јади и леб, не само јајца. Прво и леб. Добар ден, Јано. О, Јано! Кај ти е умот, ке си тргнала вака замислена? Стојно, извини. Очеве ми гледаат, ама умот не ми е тука. Аман, мори, кај ти е умот? Остави, умот ми е во кокошките. Во кокошките? Да, мислам дека се болни. Престана да несат јајца. Деј ги ди што зборуваш. Тука остави, те оставив јас напото. Кажи ми ти како си, арна ли си? Арна сум да не го срдиме Господ. А ти да не се секираш. Кога тогаш, еве пролет иде, ке ти снесат кокошките. Ајде, чулте го сме. Ајде, остани здравје. Еве домакине ручекот, како мириса мискојна. Леле, леле, срцево ќе ме стегне. Срцево ќе ме стегне. О, ке си умрам. Што си направила, ма? Цело кило компири си испекла. О, Господи, Господи, што сум ти сгрешил, Господе, та ваква жена да ми дадеш растури куќа. Еј, еј, ни цабја ме сече, ни ткуршум ме тупи. Ке си умрам, млад и зелен. И на гробот ке пишува, умрал од секирација од жена му. Ах! Ускраја било, доста тропаш зелени, бре. Кај ќе ти оди душата? А бре, како можеше од целава земја во тебе, во тој еден човек да се собере сиот скржавшти лук? Кај ќе ти оди душата, море човек? Ти за мојава душа да не се секираш, така да знаеш. Колку пари даде за ова, а? Колку пари даде за овие компири? Ја што те учев, да штедиш? А, не, не, не. Не сум ги платила,
ми ги даде комшиката. Нивата нивна, лани многу род родила, и таа ми ги даде, инако јас не би ги побарала, с краја било такви работи, јас не правам с работа. Ух, ми падна камено срце. Јас реков дека си ги платила. Инаку, кај ќе ти беше крајот. И овие комшиве, значи сретници. Сретници. Да. Мори, не среќа. Си имаат нива, си работат, си збираат род. Ете, тоа е. Не би било лошо и ние да имаме една нива, а? Како мори? Треба ли пари за семе да се посее нивата, а? Треба ли коњи за орање? Да се платат аргатите? Знаеш ли колку пари е тоа, а? Знаеш ли? Да, ама цела година ќе имаш за јадење, бре, будала човек. Јадење, пиење, само тоа да се прави. И со помалку јадење може да си се врви векот. Ние не го врвиме векот со помалку, ние го врвиме со иш јадење. Само лепи сол макаме. А? В гроб ли ке ги носиш тие пусти пари, а? Дечиња немаме, еве толку години сме заедно. За кого ке ги трошиш? Кажи, пусти пари, пусти да ти останат. Тоа што немаме дечиња, тоа си е Божја работа. А доматилукот, тоа не е Божја работа, затоа треба да се помачиш. Ти не си домакин, туку каскатија. А, да беше домакин, ќе заработеше и за јадење, и за пиење, и за да се облечеме. Ќе имаше гредите, и даските во дуќанот ќе ти беа поправени, и куќава ќе беше варосана, а не вака од се да скратиш да имаш. Ај, оди, зачисти малку, кога зборуваш му. Ајде, оди. И да чистам, старо си е старо. Ту. Растури куќе. Убави оди компечиња. Добар ден, Стојно, како си? Те чекав на кафе, ама не добре. Вистина, не сум дошла, баш сакав. Сакав да те прашам нешто, го ово што те видов. Кажува, што е работава? Нели ти ми кажуваше кокошките не ти несале јајца пред некој ден? Па знаеш дека во селово сите се жалат, се нешто им снемува. Еве паца комшивкава и нија јајца и фалат. Јасно, цело вреќа компири и добро половина. Лена, чардакот, тоа биберките ги снемало цела низа. Чудна работа. Убаво велиш. И Трајанка рече, мене на убавата гуска ми ја снема. Ене, жена на три дена по село на Јавара. Некој краде во селово. Чувај Боже, тоа е, нема што друго да биде. Но кој може да биде? Некој од селово, од ојденци тука нема. Ама па чудна работа. Јадење да краде. И сигурно некој што е сиромат, некој што нема што да јаде. Та за јадење, па нека побара, не мора да краде. Никој нема да го одбие, тука сите се знаеме. Ама и тоа што велиш, сигурно некој сиромат мака си има. Богат да е, тоа не го прави. Богат или сиромат тоа не бира. Ако на некој му лепи раката. И тоа што викаш, тука како да дознаеме? Како да? Како? Офлеле, абе каква жена си ти? Каква жена си ти? Врегла кокошката сама во дворот, си ја фатила, си ја заклала и си ја изела. Кога не си видела јадење? Офлеле, а што ако некоја видеш и си ја познаеше кокошката? А, кажи ми. Ќе ја вратев, што си е, негово си е. А, така да. А ако те видеше додека е колеш? Еј, жено, слушај. Алчна си ти. Алчна и алчна. Не сум алчна.
Ali ništa ne možem da te naučim. Bandijela te učam da te naučim. A bre, nema ti što mene da me učiš. Bre, bre, a be, kakva žena si ti, be? A lalda ti je, be. A be, na seku zborke najedeš kapaće. Aman, bre, čovjeku, ostavi me. Ej, da znaš, ako produziš taka, da znaš ili kad će te ostava. Kada odeš? Odam. Odam nekade, kada što nema da moram da te slušam. Je tak. Je tako te velam. Кај мене утрово кокошките ништо. На паца кокошките ништо, на лена ништо. Кај трите утрово кокошките без јајца. Аман мори. Не знам, вара, после, по две минути донка пиште од другата страна, вика јајцата ми ги нема, леле. Уф, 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 уф. Мора се најде чаре. Вака ова работа не бидува. Dobro utro, Mitre, dobro utro. Dobro utro, nevesti. Što ste se sobrale vaka rano na utro, na vaka gubav den? Mitre, da te prašam i onaka si tuka. Ajde. Da ne vi snimalo nešto od doma vo posledno vreme? Ne. Ne, ništo ne ni snimalo. Što da ni snima? Slušaj, Mitre, работава е многу лоша. Ние мислиме дека во селово некој краде. Не знам јас. Јас имам многу работа и брзам. А, да, домаќинката моја кога спомна дека нешто фали, ама јас не ја заслушав баш многу-многу. Е, затоа вака ми се случува, Митре. Оти вие мажите и че не слушате нас жените. Не знам јас. Јас брзам, јас имам многу работа. Пријатно, со здравје. Леле, кочи појдам дома, леле, кочи појдам дома. Еј, од алчност, а раме ја се стори. Леле, леле, жив срам ќе ме изеде. Како ќе им погледам на луѓето во очи? Уф, леле, леле, кочи појдам. Види го ти него, а што убава жена се зеде, вредна. Паметно. Бре, бре, ја испофали. Арни си е жената, ама изгледа си има една мана. Каква мана? Да не тропам глупости, да не грешам душа, ај со здравје. Пријатно, со здравје. Петре, што ти е, човеку? Аман, бре, полека, ќе ме удавиш? Луѓе, луѓе, селани, помагајте! Мажот ми се мрднало од умот, ќе ме удави! Не се дери, не се дери, ќе се собере цело село. Ако ќе се собере, на сите ќе им кажам што си направила. Ти, непрокопсана една, ти, Арамио, кај те најдов, кај се запустил? Ага, јади, јади, јади да не се најдеш, јади! Јади! Ама, бре, човеку, што ти... Јас те чекам да те израдувам, а ти вака. Еј, цело село се чуди кој краде. А кога ќе разберат кој краде, уште повеќе ќе се чудат. Еј, Арамио, Арамио, жив срам ме изјаде. Ти ли крадеш, мани? Ти ли крадеш? Ама, ти... Ти знаеш дека јас не сум била таква. Ама, еве, ти велам... Не знам што ми стана во последно време. Во последно време само на јадење мислам. Се што ќе видам посакувам. А дома немаме ништо. Ти не купуваш ништо за јадење. И ете. Ме прелажа ѓаволот, сгрешив.
украдов, а и тебе те лажев. Петре, бивка и стойна. И одели украде две-три коковчиња, Марија, рамио една, рамио една. Не, не, не за тоа. Ќе имаме детенце. Ќе ни се израдува куќата. После толку години ќе имаме дете? Да. Што ме гледаш така? Кажи нешто. Висте го ли јамари Фимке? Да. Ке ме родиш детенце? Ке билам татко? Вистина е, вистина. Се велам, може и затоа не сум била при себе последниве денови. Фимке. Фимке, прости ми. Прости ми, оти бев толкав скржавец. На мене нека падне гревот, оти крадеше. Да не бев јас таков, ти тоа немаше да го сториш. Осега, кажувај, се што сакаш, секи ти купам, секи ти донесам. Нема повеќе да штедам, ни на тебе, ни на мене, ниту пак на детето. Веле, веле, колку ми е мило, колку ми е мило, мари Фимке, каква радост ме облеа. Се е тоа убаво, домакине, ама мене ми тежи на душава се што украдов. Кажи ми, се што сакаш, се ќе направам. Да вратиш се што сум зела, за да ми олесни на душава? Ке вратам и тоа двојно. Само кажи ми што треба и каде да купам. Вечерва, кога ќе си легнат, пред сечија врата, ке вратам се двојно. Само кажи ми дали паметиш што си зела и кому си му зела? Паметам, паметам се. Кому, колку, кога сум зела? Се. Кому, колку, што, кога? Ето, ева сега, се ќе запишам. Ајде. Ете, ете, женичке, се вратив, се од кај што е земено. Ти, немој да си ја мачиш душишката. Ти верувам. Ех, туку кажи ми, дали сакаш нешто да подкаснеш, нешто да ти донесам? Да ти кажам право, никако ми се јаде кисела зелка. Кисела зелка? Кисела зелка ќе ти донесам. Како па ние немаме кисела зелка? Ма ти ич не бери гајле. Кисела зелка ќе ти донесам. Е, откаде ќе донесеш кисела зелка среде ноќ? Откаде? Кога се враќав, кај Пандилевци уште светеше. Ке појдам и ќе им побарам. Ама да знаеш, нема така да им ја земам. Ке им платам. Еј, ке појдеш за мене среде ноќ да ми донесеш кисела зелка. Добре, домаќинке моја, веднаш ќе појдам и ќе ти донесам. Ајде. Е, ај. Е. Thank you.
Христос воскресна. Навистина воскресна. Навистина воскресна, домакине. Еве, вапцав две јајца. Едно за тебе, едно за мене. Колку заадат? Кој можеше да замисли дека ние на ваква богата трпеза ќе седиме? Е, да, домаќинке моја, од сега па натаму секој ден ќе ни биде ваков, не само за празници. А да, нарачав да ми вапцат 1000 јајца. 1000? Да, 1000. А да, ама нема ти да ги вапцаш. Други ќе ги направат и ќе ми ги донесат утре. А утре ќе тргнеме и ни цело село ќе делиме јајца. Да, за сите да чујат за нашето чудо великденско. Навистина е чудо. Да, чудо великденско. Ајде да јадеме. Па ајде, ама на здравје. На здравје. Ајде.